Во божиќната честитка од градоначалникот на општина Кочани се вели: Почитувани, во пресрет на големиот христијански празник Божиќ, од мое лично име и од име на општината Кочани, упатувам искрени честитки до сите православни христијани што го прославуваат. Славејќи го Христовото раѓање, го славиме значењето и вредноста на човековиот живот, безусловната љубов и мирот меѓу сите луѓе во светот. Светот во кој што живееме е соочен со конфликти и идеолошки конфронтации и овој голем празник нека биде поттик сите заедно да го подобриме за поубава иднина и просперитет на сегашните и идните генерации. Нека биде мотив за меѓусебно почитување, за негување на толеранцијата и солидарноста. Посакувам Божиќ да си го поминете во добро здравје, духовен мир и празнично расположение, а најмногу од се со верба за ново раѓање на добрина, искреност и чесност. Се вели во божиќната честитка од градоначалникот Ратко Димитровски, упатена до православни.